овозможено од Универзитет Скопје. Добре ми дојдовте. Мојот стандарден поздрав е: ова е нешто конкретно, јас сум во Лимак, а вие сте на Тема. Денешната тема е: дали во животот е поважно каков животен партнер ќе избереме или какви пријатели ќе имаме? Зошто кога избираме животен партнер мораме да се заколнеме, а кога избираме пријател ниту треба да се заколнеме, ниту да се заветиме, туку се се подразбира. Кој повеќе влијае врз формирањето на карактерот, ставовите и погледите кон животот? Изборот на партнер или изборот на пријател? Зошто се вика кажи ми кој ти е пријател, па ќе ти кажам каков си? Дали во денешно време е потешко да најдеш лојален партнер или лојален пријател? Со своите искуства, своите грешки, своите поуки, на овие теми ќе разговарам со овие гости. Почитувај за да те почитуваат. Не го прави она што не сакаш да ти го прават. Биди чесен, почитувај и остани лојален на своите принципи во секакви искушенија. Вели моторџијата и бизнисмен Ленин Јовановски. Некогаш реалити победник во големиот брат, моден блогер, модел инфлуенсер, спортски директор, професор и општински советник. Дарко Петковски, попознат како Спејко. Еротиката продава, а мојот сопруг нема предрасуди на оваа тема. Разголувањето е нормална работа на естрадата. Тој знае дека сум професионалец и затоа ме поддржува. Вели пеачката Наташа Малинкова. Нејзината уникатност, појава и стас не остава рамнодушен никого. А на прашањето дали ја нервираат пишувањето на медиумите, одговара: не, секоја олуја е добре дојдена. Дунавка Трифуновска. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добре ми дојдовте. Дали можам да почнам со првото прашање? Може? Да, добро. Ако сте спремни, значи одиме. Веднаш. Што мислите, каде на вас повеќе ви се посретило во изборот на партнер или во изборот на пријател? Прво, ќе одам со оние кои што веќе се во брак или во заедница. Наташа? Па дефинитивно во изборот на партнер. Па нормално. Очигледно. Јас сум веќе 21 година во брак, да, имам прекрасен партнер покрај мене кој што ме поддржува, истото и јас работиме заедно, имаме приватен бизнис со кој што функционираме веќе години и како да ви кажам, 20 години не се така малку. Добро, па ти и си немала време до душа за пријатели. Добро, може да се кажемо од после ги стекнував сите. Чекај сега, пријателите се од страната на мажот ли? Па не баш, не баш. Имаме време да позборуваме. Ленин, тебе, кај ти е повеќе среќата? Па и јас би се согласил дека во партнерот, иако мене ми е втор брак, првиот траеше 7 години и тој не го сметам ниту за нешто грешка. Ете, млада, сме се сакале, била младешка љубов, не ни одело, после 7 години се разведов, ми имам прекрасен син од тој брак и со вториот брак веќе повеќе од 24-5 години. Одлична комуникација. Јас, кога станува збор, па за другата страна ше спомнат и за пријателите. Значи, има пријатели, има другари. Ја другарите ги сметам оние што ми се уште од детството. И тие некако исто не ги бира сам, него ти се околината со која се формираш, со која живееш, малски другари, школски другари, додека подоцна доаѓаат пријателствата кои повеќе се, како да кажам, некои состојби на некакви, ајде не биде лошо сватено, интереси или ке те спои бизнисот, ке те спојат некои организации и така натаму. Меѓутоа, во секој случај, пак доминацијата ја оставам на партнерот. На партнерот. Пријателите се оние кои што, нели, ги избираме малку подосно. Добро, оке, овдека имаме страната на партнерите. Дунавка, ти немаш во моментов партнер или имаш? Имам секогаш, никогаш не сум сама. Така, добро, значи ти види, за мене партнер е и љубовникот е партнер. Така.
иако тоа во Македонија тука таво тема, добро може би и на Балканот. Ама почна да ми влие негативно, без разлика. Јас сум имала 15 годишна врска тука. Во Скопје. Јас сум почнала да патувам подоцна на кога завршив веќе фармација, значи на 27 и почнав да работам во Италија и тоа е веќе друг свет, нели? Покапиталистички, други се релациите меѓу луѓето. Хајде ке разговараме, немој ти на почеток се да ни кажеш. Значи само сега да го одговориме прашањето. Значи, според поидата... тебе, што повеќе ти се погодило во животот? Повеќе партнерите или повеќе пријатели? Партнерите. Партнерите, добро. И тоа е чиста среќа. Дека седмица на лото. Одлично. Дарко, пази што ќе одговориш. Ако не стави на последно место, како не искусен. Не мора да значи, сите мои брски биле долги. Не сум гледал во брачни води, имам брска 3,5 години. Ми се погоди врската. На сите прашања ќе се потрудам да видам категоричен, за да не ги И на све ќе одговараш партнерката. Не. Тоа беше во првата сезона, па одностоја. Сега се промени малко. Сега категорично е. Сега сакам да ве ставам на предизвик, за да видам што ќе одберете. Значи, вака, треба да одберете едно, ама морате да одберете едно. Значи, станува збор за партнерката или за пријателот, најверниот пријател, да речеме. Значи, вака, Ленин, украден ти е моторот и двајца се осомничени. Твојот пријател и твојата партнерка. Ти во кого прво ќе се посомневаш? Во пријател. Во пријателот? Да. Зошто? Заради тоа што не гледам причина партнерката да ми го украде моторот. Добро. Океј. Значи, пријателот може у меѓувреме ќе стане љубоморен, може да ќе му се засвиѓа мојот мотор, па ќе сака ми го здипли да биде како мене. Може би некои од пријателите значи, посакува немаш... да биде Ленин. Аха, ама немаш пријател за кој би ставил рака во оган? Би, како не. И овој што ќе ги кажам за другарите. Па добро, имало разочарување во животот од луѓе за кои што сум мислел дека ќе ставам рака и сум ставал, може би, не во буквално смисла, нели? Така, да. Меѓутоа, со текот на времето ме разочарале. Сум ги сметал за браќа, за луѓе кои што сум се доверувал, сме имале некои своји активности, некои своји, да кажам, тајни во функционирањето, меѓутоа, ете, до сега другар ме разочарал. Додека партнерите и ден денеска и порано со оние кои што не сум бил нели во брачна врска, партнерките, до ден денеска сум со сите окей пријател. Не значи, ти пробале да го крадат мотор. Значи, не знам, веројатно некако жените имаат може би поголем респект и почитување. Го имаат и мажите, и пријателите, и другарите, меѓутоа мислам дека некој домен на поголема може би завис, љубомора од... Добро си се покажал, очигледно. Да. Добро си се покажал. И... Добро. Да. Верувам, да. Што и ден денес сме супер вака. Со сите бивши, за сите бивши се најдобро. Додека или сите другари, бивши за... Чекай, Ленин. Додека со ние другари што ги споменав, денеска не разговарам. Чекай вака, сите бивши за Ленин викаат се најдобро или Ленин вика за сите бивши се најдобро? Јас викам за нив све најдобро, не сум слушнал дека има некој лош збор кажано за мене, меѓутоа може би некаде некој и да кажала. Јас тоа него ни чувствувам, ни гледам. Вака кога сме во комуникација и кога ќе се сретнем, изгледа дека е се супер. Добро, одлично, одиме понатаму. Дарко. Па, ти... вака, што знам... Чекај, имам за тебе предизвик. Ти што, за бившите ли сакаше да зборуваш? Не бе за мотор, па мисля да кажем се едно. Не, ти да не сакаше дека и тебе сите бившите фалат, кажи не, си. Не, си јас сите исто добро покажал те бившите. Нема разлика зашто да не ме фалат. Добро, окей. Слушај, ситуацијата за тебе. Ти стигнува инфо. Видени се твојот најдобар другар и твојата партнерка некаде заедно на вечер, а не ти пријавиле ниту едниот, ниту другиот. Кого прво ќе го побараш за да видиш дали е вистина? Оф. Дајте му го телефонот. Што да кажам, мислам дека до сега не сум бил таква ситуација. Никогаш не сум имал некој близок пријател
Ова хипотетички, знаеш. Хипотетички, да подразмислам. Сигурно јас сум го бил да му дадам пари, па отишел со девојка, ми се кажа, дај биди, позај ме некад. Реално, не знам... Што, кај девојка ти стојат ваши парите? Да, она со финансиите, она располага. Добро, значи другарот ја викнал твојата девојка на вечера за да побара пари кои што ти не си ги позема. Ленин, ова како звучи? Кога ми побара, после идам да си ги барам јас. Не, да мисли јас според мене. А од друга страна, девојка ми има слобода да седи со кој да треба на ручек на вечера. Чекај. Прва слика што ќе ми падне не е таа што вие мислите и треба, значи, да биде интересно. Ама на кого прво ќе му се јавиш? Значи, ти кажуваат, ги видов девојка ти и пријателот на вечера се. Ти на кого прво ќе му се јавиш да провериш? Не би се јавил ни на еден ни на друг, пошто сигурно ќе видам... Улетуваш? Шо, со што ќе влеташ? Не е нормално големо поверење во девојка ми. Така да. Значи заљубен, браво. Најбавата фаза. Така ли? Заљубен, добро. Така, остави така. Остави така. Нема да проверуваш, а? Ако нема да проверувам. Во текот на денот сум многу зафатен. Немам време. Реално. Зафатен сум, кажи Ленин. Ова страшно да не провериш, не знам како е. Јас имав една случка, мене еден другар ми се јави дека уште девојка ми беше сопругата, шо е дека ја видел со некој во кола, во Скопје, иначе таа беше од гостивар кога бевме во врска, тогаш немаше мобилни телефони и ја веднаш и се јавив на телефон да проверам, срека дома ја најдов во гостивар. И ми олесна, иначе кај би, нема шанси да не можам да обстанам да не го проверам тоа. Бројот на девојка ми е моја слабост, ја би се ставил на второ место. Мислам, јас сум, имам само доверба и знам дека девојка ми има нешто најдобро кај себе, никад не би потребила тоа. Ама да си прашаш, еве Ленин советува кај девојка, бе чисто онака. Ти кажа, значи, овој ми е близок пријател на кој што му верувам. Се препознал во моментот, меѓутоа не може да не му верувам. Дека и тоа е сериозна работа. Поготово кога си во врска. Немој да имаш толку доверба никогаш. Ама не, ја и немам пријатели нешто сега, ја изјавуваат по сто пати глупости нешто се слушам, така да и ова би било глупост. Добро, ама еве, Ленин, а што се случи со другарот? Ама сте од мене го почитам вас. А Ленин, што се случи со другарот? После тоа му се јави да му кажеш? Па му кажа, викам бе, пратка си се препознал, ми извади од памет. Мислам, ја заљубен души, готово, мислам... И окей сте сега со пријателот? Ма да, секако. Мислам, се разбравме дека веројатно се препознал, многу му заличила на него. Не, она многу згодна девојка, не знам како се препознал. Нема многу такви у Македонија, ама. Добро, добро. Динавка за тебе ситуацијата, слушај. Што да слушам сега? Слушај сега каква ситуација, хипотетички. Не ме прашаш дали бившите зборат добро за мене? Ајде. Што зборат? Лошо знае дека ми се бивши. Така ли е? Да, тоа е дијагноза. Добро. Што зборат? Лошо знае дека ми се бивши. Иначе крајот е мој секогаш. Да, тоа, тука сум неприкосновена. Знам да дам шанса и повеќе шанси, ама крајот е секогаш мој. Ја кога кажам крај и не се враќам никогаш. Добро. Да, е, сега вака. Хипотетички. Испливува преписка меѓу твоја пријателка и твој поранешен партнер. Кој мислиш дека бил иницијатор за таа преписката? Ако збориме за мојот поранешен партнер, он е иницијатор. Така? Да, знам, тоа сум сигурна. Да, тоа е реална ситуација. Реална? Да. И што се случи? Она ми кажа, он не. Он нема да ми каже. Да, тоа по карактер, му го знам карактерот. У принцип ти знаеш со кого си во врска, со кого живееш, нели? Мислам, јас знам. И он ја пишал... Види, јас знам заради тоа што телефонот негов е секогаш кај мене. Така да јас знам. А он не знае ни да брише. Ни порак, ништо не знае да брише. Така да, види, види, ти точно треба да знаеш со кое чудовиште си во врска. Па не е убаво да си со чудовиште. Не, види, секој маж има свои добри работи, но има и некои чудни работи и некои зависи. Ако партнерот е стабилен и има свој определен круг на луѓе, своја стабилност, тоа е нешто друго. Ако он постојано влегува во нови светови, ако му е таква професијата, нели, сега ние живееме во едно глобално село. Значи, он е постојано сегоден со различни луѓе, во различни приказни. Значи, не е стабилен? Не. Види, да. Ништо не е стабилно околу него. Ти можеш и ти да си стабилна, ама тлото под тебе да се дрма. И ти немаш тука да бидеш стабилна. Можеш да се одржиш,
но не може да биде стабилна. Со пријателката? Така, уште си во контакт со таа пријателката или? Дали сме во контакт? Со пријателката што преписката? Па не, не заради таа преписка не сме во контакт. Него поради тоа што не сум член на партија и тоа не е мој свет. А она е премногу запатена со тие приказни. Иначе во однос на тоа, да. Биде и самата девојка е коректна. Стварно е тоа кажа. Апсолутно да. И знам дека е коректна во сите ситуации. Значи не во тоа само да ви кажа. А он не е точно. О да, не, он нема да признае. Дека он бил иницијатор, да. Не, нема да признае, нема шанс. Добро. Зборуваме за оно што го знаеме. Така? Не, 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 тоа не. Маш не признава и да го тепа, не ти признава, тоа сигурно. Никак, да. И не ми треба признанието. У принцип, ја не берам признание. Имаш докази ти. Тоа е види, доволно. Ја знам после како тоа да го исхендлам. Добро. Наташа, за тебе ситуацијата. Слушај, твојот партнер, Кире се викаше? Да. Значи вака, Кире вика дека на вашата прослава од 20 годишница не сака да ја поканиш твојата најверна пријателка. Он се има причини зошто. Значи, нема покана или нема прослава? Мислам дека најдобра пријателка, да, ама мислам дека треба да има прослава, дефинитивно. Ке има прослава, нема да дојде пријателка. Збор за мојот избор, за мојот доживотен партнер, барем за сега е така. Така да, секојаш ќе има предност врз основа на сите останати. Пријателката ја тргна. Си ги сакам сите. Збориме за стварно пријатели, пријатели. Ако... Ама најдобрата таа, да, што ти е. Најдобрата, да, ама... Ќе си прославите вие сами. Немаше ни да има таков момент ако станува збор за најдобрата. Не, најдобрата му е и него и мене најдобра. Аха. Меѓутоа, ако ептен, ептен нешто му смета, мислам дека изборот е... Што викаш? Ленин, исто? Не знам. Исто, исто, да. Ја, например, мене сопругата, ако ми каже со некого да не контактирам, нема дискусија за тоа. Стварно? Значи, чекај, стварно немаш пријатели? Значи, вака, дали имаш пријатели кои што знаеш дека сопругата твоја не ги поднесува, ама ти си продолжуваш да се дружиш со нив? Значи, зборуваме за прослава или за присуство некаде да биде некој присутен или прослава годишнина да збориме за јубилеј, значи, станува збор за нешто гламурозно. Ако нези пречи нешто, јас немам никаков проблем да не поканам никого од тие што и пречат. Меѓутоа, добрите пријатели што ми се, секако се и незини пријатели, така да... Ама имаш пријатели кои што незе и сметаат. Ама пријатели, се пријателки кои што и сметаат, јас се дружам и сум рекол, моментот кога ќе ми кажеш дека треба да престанам со некоја добра причина да имаш, ја ќе престанам веднаш, меѓутоа не се случило. Не, она нема добра причина? Па не ги сака, не знам, има па тоа има не ли е доволна причина? Не знам, не и се допаѓаат како карактери, мислат дека и лошо се наметнуваат заради нешто или лошо ми влијаат или ми одземаат време па. До и ти мислиш дека жената не е добра? Нели може би да е обострано, да ако тебе ти сметат неизени пријатели, пријателки? Ете така. Така да... Па ворете, значи секако, кога си во некоја врска... Мислам, партнерот и пријателите дека се два различни света. Не, може би да ми одговора на прашањето. Очитување, јас тоа со причина сум и го дал како право, да кажам, пошто сепак е тоа мој избор, јас имам право на личен избор. Меѓутоа, јас сум и го дал тоа право на сопругата, заради тоа што сметам дека го заслужила на некој начин. Заради тоа што многу пати кога ме предупредила за некој, дека може да очекувам дека и не треба да имам толкава доверба и дека не треба да направам некој гест према тој пријател, се покажало како точно. Ете, така да, искуствено, значи, подобро ги гледа работите од страна, подобро ги цени, а некој пат малку се занесувам. Така, повеќе верувам на луѓето едноставно. Ете така, затоа сме ние жените, да ви го кажеме правецот каде. Компас, тоа се вика компас. Верувам на убави зборови, знам да поверувам и на некој што знае убаво да ти направи лице или да ти се упика за да искористи нешто од тебе. Јас тоа не го гледам, а она како жена. Вајда по... Женската интуиција е многу мокшна. Го гледам страна. Кажи ти, Наташа, кога си го спасила сопругот од такви лоши пријатели?
Од лоши и зли кажи. Маги? Да. Пријатели или пријателки? Од пријателки. Може го спасувам од пријателки, од колку пријателки. Кажи од колку пријателки си пријатели го спасила. Пријатели ми се мене пријатели, може сум така. Кажи од колку пријателки, си го спасила. Да, а беше која држеше дискотеката така, јас од настап и од вама, од таму гледав у секое време да можам да стигнам ремалце од малце да видам што се дешава. Што беше он у скафандер ли беше облечен Наташ? Па не баш, не треба да биде у скафандер, ама така знаеш како тоа очињата на сите како му вртат така да си видиш, еден скен мавам на сите. Еден скен му правам на сите и не зборам ништо, ама скенот си врти. И проаѓаш и кажуваш со пругата. Па ништо така само тоа, ај после у добра прилика и само одма бам бам бам. Збориш дома. А како? Кога сакаш да бомбардираш? Кога како го бомбардираш, те молам една изјава, значи кај ти се очите што гледаш, те молам па, да ми добро, дадеш една се, изјава. Да, што те гледаше, ти како се понашаше и така натаму. Та живо воспитување. Што се скемираш како тоа? Убаво е да, знаеш да гледаш се. Они мислат дека ни не гледаме, а усвари ни све гледаме. Тука е работава. Ама... Само него го гледат, он не загледува, не флиртува. Секако дека и он загледува, зашто да не загледува? На убава жена кој не гледа, и ја гледам убави жени. Еден пример да дам, девојчето излегохме за викендов и вика... Не се зезам, не до толку, ми тоа, ајде. Учиња околу нас и вика... Дај вика погледни ова, се уте по одиграње за да ја видиш, вика да е она пред мене приметила. Така да... И ти ја погледна ли, Дарко? Не. Не, не. Добре, очи се за гледање, бре, зошто, бре? Ситуацијата, ја идеја погледам и ја гледам секоја друга као предмет, буквално. Мене незгодно ќе ми падне вака потрени. Значи, Дарко, за машна годината. 2023, така готово. Ја ке се изнагледам и тоа. И ја гледам, човече, зошто да не гледаш тоа? Очи се за гледање. Смејам да погледам дома, јас и ставам граници, што смејам да погледам. Ама оти, а очите за што ти се? А не, а знаеш што, нешто гледаш, него како гледаш. Е, тоа е. Значи како гледаш, нешто ќе кажеш, него како ќе кажеш, тоа е моето мото. Како ве може маж да погледна некоја згодна женска како предмет дека еј види она шубава е. Како лапа. Него ќе ја погледнам и онака како имам нагон. Како може да не ја погледнеш така, ако е нешто. Не може да не ја погледнам кога имам нагон, маж како? За гледање нема само контрола. Секој што не имал до себе најболје нешто, така да секоја друга би била... Па ти ја и сега има најболје нешто. Све со најболје му е. Гледаш ли? Гледаш ли ти са све така. Така му е дадено него. Ако и се јави сега на девојка ти речеш седам со другарка ми Дунавка, што ќе ти рече? А со Дунавка ако седи... Не. Е, тука готов. Професија, вика, боље со убави девојки да седиш со убав народ, него да седиш со некој што нема да се издвојуваш. Добро ли? Добро. Ленин, што значи тоа, девојка му шо вика да седи со убави жени? Не знам, јас сакам да седам со убави жени, ми видува, не ги гледам као предмет, искрено. Дете, па тоа е тоа. Тоа е дури навреда за девојките, нели? Да, како? Сима, пак сима тука некој, си работат кај човекот, чувства, емоции, желби. Логија е биологија, значи станува збор за биологија. Значи збориме за природно нешто што... Добро, не се случува се така. Абе, ке завивам ако требаш, можда нема да направам ништо, ама ке завивам. Тоа ти исто као одлагаш вазната, како ја доживуваш ти оваа вазната? Така, така. Добро, значи има едно правило кое што вика дека жените имаат проблем со позгодните другарки на мажите, а мажите дека имаат проблем со сите другари на жените. Колку другари има твојата девојка? Па ние двајцата немаме многу не. Другари. Слушај ми го прашањето. Колку другари има твојата девојка? Мене све ми се другари, ја да ти кажам пред време. Мене све ми се другари. Другарки многу малку. Ја мала другари има многу. Значи еден? Еден најверен? Една рака да се... И сите ти ги знаеш? Не ги знам и нема врска и било со кој да е комуникација, знам дека... А не, ти девојка ти треба да ја пратиш кај нас, ние малце така да еден брифинг да ја направиме, пошто некако не, многу си ја стегнал. Едно вино да им ставите и не, да се... Еден брифинг да ја кажа, па многу си ја стегнал. Така е воспитана, не знам, мене од првата недела која се патихме, мене ми даде... печаток дека она стварно е така воспитана и мислев ајде да помине време, па викам ќе А, на тестови. А од кај девојката извини? Тоа е тоа. Од кај? Аха. Е добро. Да, 3 години, тоа е тоа, викам супер. На почеток сакаш да биде млада мајка, сега не сака кариера. Добро, чекај, Ленин имаше муабет за во однос на другарите. Сопругата твоја има другари, а ти имаш другарки многу. Да, пошто
такво ми е мене движењето, така функционирам. Нема проблем со твоите другарки и сопругат? Нема, има забелешка на некој на нивното однесување, меѓутоа се е во рамките на подносливото се уште. Али сум и рекол, ти кажав, тоа пак да се повторам, ако ми рече дека со некоја треба да престанам да контактирам, без проблем ќе престанам. Значи, тоа ќе го направам. Инаку, сопругата е порасната во Гостивар, значи, од која се земавме, нели, се пресели во Скопје. Претежно другарите биле таму, кога бевме во врска, немало никаков проблем да се дружи со нив, да излезе, пошто порано не сме биле нон-стоп заедно, пошто јас во Скопје, таа во Гостивар. А сега во Скопје веќе ни се сите заеднички тука и воопшто не станува никаков проблем. Си имаме некој, не знам, да кажам и ние другарите меѓу себе, некој кодекс кој што си го почитуваме, мажино однесување до што може, како може, до каде, како треба. И така да никогаш не станало збор за некаков сомнеш или за некаква непријатна ситуација. Ете, што знам, можда ете Господ ме чувал од такви нервози. Инаку постои секако, мислам да не кажеме дека прилично сум љубоморен кон нештото што го сакам. Значи... Дунавка, ти како би реагирала ако твојот партнер има позгодна пријателка од тебе? Или нема таква? Позгодно од тебе. Би реагирало, зависи од ситуацијата. Например, ете ситуацијата со Дарко, ги наоѓаш сами во ресторан со позгодната пријателка од тебе. Ама се ти абстрактни работи. Абстрактни работи. Како може да е позгодно, не знам. Тоа е сиќино. Па да, сакав ја да кажам, ама... Лени, кога е тука, он секогаш ме брани и кога не ме познава, ме бранел. Погодно ми е прашањето. Така, види, ми го погоди друштвото денес. Па не може само мене да ме напаѓа. Точно, па еве сега, еднаш кај комфортна зона да сум. Имало коментари, стварно сум те бранал и кога... Ма знам све јас. Да. Све знам. Точно, јас сум секогаш точно информиран. Добро си информиран. Добро сум информиран. Значи, нема таква ситуација, пошто нема... Не, имало таква ситуација. Имало? Имало, да. И ништо, види, јас сум жена која што има идеали. Што значи тоа? Тоа значи дека кога сум со некој партнер, значи дека точно знам што сакам и знам дека сум сакана. Значи знам дека сум најмногу сакана. Најмногу. И не влегувам у приказната зошто, како, што. Не го правам тоа. Ако тоа почесто и почесто и почесто и почесто се случува, значи ако веќе добие некоја друга димензија, тогаш и почува да ме игнорира, да биде одсутен. Аха. Тогаш веќе да. Инаку не сум тип на човек што се занимава со ситници кој, како, што и зошто. Апсолутно не го правам. Тоа и никогаш не сум го правела без разлика на социјалните мрежи. Тоа не е мој свет. Го прифаќаш фактот дека сепак е позгодна другарка? Апсолутно прифаќам. Кај мене ја не знам дали сум најдобар, ама знам дека поле од мене. Ја имам многу да. Браво. Види, он ти беше за претходната емисија за самодоверба. Јас ти кажам, сите, види, сите мажи на годината од Куманово се годинава. Така. Така некако ќе биде. Добро. Извини што ти се мешам. Не, инаку да, имам друга филозофија за тоа. Ја не за згодно. Да, апсолутно, ама не ми се. Твоја кредирија, таа другарка му не е толкова сгодна, толкова слеба. Не, тоа не е моја филозофија. Не. Моја филозофија е, а пази, во последно време многу се сомневам во таа филозофија. Ајде. Јас сум воспитана, и тоа од мајка ми, пошто мајка ми има многу големо влијание на моето воспитување, од секогаш. И тоа се трудам некако да го искендлам, ама не можам секогаш. Значи, она преовладува во некои моменти. Ја не мислам дека згодните жени се и срекни жени. Особено не во Македонија. Не да се разбере. Значи, може и не е паметно. Апсолутно. Не е паметно, и тоа не е моја филозофија. Тега, ќе бидам ја згодна, убава, ќе бидам срекна. Не. За да биде жената срекна и за да биде успешна, треба да толку незгодна. Многу. Толку многу. И тоа е нешто што прво не се гледа на физичкиот изглед на жената. Треба да биде стварно жена-змај. Еве, например, како ти што имаш една позади камери.
Добро. А никой не я знае. Така? Одлично, благодарам. Тоа е моја филозофија на живот. Одлично, добро. Да. Ајде сега, она што беше воведат во емисијата, зошто мораме да се заколнеме пред Бога или пред матичар да подпишеме дека ќе останеме верни на партнерот, а не се колнеме, ниту пак ветуваме нешто, и сме си постојано со нашиот пријател. Тоа се подразбира, нели, кога си со пријателот. Што значи тоа, Наташа? Затоа што партнерот спие покрај мене. Не знам, а не, нема правила, ама и не знам и зошто е така. Еве, ја лично не сум се венчала у црква, нешто посебно на такви работи не паѓа му несвес, али имам и пријатели, пријателки кои што функционираат у брак со деца и безпрекорно години години, а воопшто не се подпишале, да. За мене тоа воопшто нема никакво влијание. Мене ми е битен човекот до мене, битен ми е ликот кој што сум го одбрала, а сум го одбрала очигледно најдобриот. До сега одлично функционирам и мислам дека ништо друго не ми е битно. Значи, не ми е важно, стварно. Ленин, зошто мораме да се заколнуваме за партнерката, а за пријателот не мора? Тоа се традиционални вредности, јас си ги почитувам ти и сметам дека така треба да бидат, бидејќи ниту почнале од нас, ниту ние сме ги измислили. И тоа се некои адети, кажано така, традиции кои што значи, и црквата ги налагала, значи сигурно има нешто зашто е тоа така. У крајна линија, бракот е, нели, институција, правно е регулирана така и тоа е заради тоа што така, ете, налага. За црквата налага традицијата, за брачната заедница е... Нема врска во однос на тоа која врска е посилна, речеме ова не, бракот, пас... дека некој гарантира за бракот или некој те обврзува да мораш така да се однесуваш, а во пријателството знаеш како да се однесуваш и без при тоа некој да ти укажува како треба да се однесуваш. Не, бракот е институционализиран и не гарантира ништо. Ако не постои љубов, еве, јас имав прв брак, се разведе и... никому ништо, мислам, джабе што и колнење и подпишување, кога нешто не функционира, не оди. Пријателството е зошто не треба. Никој така не го ни регулирал до сега и бидејќи исто, ете, така, ке биде со некој пријател, може би пријателите не се толку трајни или, ете, брачната врска па ја држат и некои други моменти. Така, да, и семејни, врски, нема, значи, нема еве, зборуваме за семејни бизниси, некој пат бизнисот ја држи фамилијата, некој пат љубовта, некој пат луѓето се задржуваат заради децата. Процедурите за развод се некаде многу покомплицирани, посложени, зависи од карактерите на луѓето. Так. На... да, од таа страна. Да, окей, све... ајде. Така, јас сум почитувач на семејни вредности и радо би се заколнал и со дух и со тело. Во однос на пријателствата, ја стварно треба да... мислам, најмногу време ќе поминеме со партнерката и легитимно е да се заколнеш. А, може би 10%, по мој случај 10% од времето поминувам со некој пријател, така да не би дал на значење нешто многу. Пријателството дека е нешто битно и не би требало да ги ставиме на кантар. Еве, цела емисија се разбориме, ама ја искрено мислам дека... не, и мене ми се тотално спротивни, да, а у исто време и многу слични. Работи... скроз два различни карактери ми се како... многу работи партнер, би направил пријател. За пријателката, многу малце би направил за пријател, ако веќе некогаш... за пријателката. И за партнерката. За партнерката. Добро, пази што кажам, се мери секој збор. За пријател. Се јаш го правим. Така, да. Така, да. Не би требало да се колнеме на пријателства. Треба да бидеме спремни. Да бидеме повредени. Да. Ја не би рекол дека... да не очекуваме премногу. Не би рекол дека има толку голема разлика. Јас знам врски што прекинувале заради точно пријателствата и пријателите знаат да имаат големо влијание и во партнер и партнерот обратно. Така да не па постои не знам таква толку колку е во ред да се мешаат во партнерство. Знаете, односи со види, партнер и партнер. Сите тие тоа го прават со добри побуди. Со тој мисли дека има добра намера да му каже на пример дека партнерката не му е во ред, исто како партнер како ќе ти каже дека некој пријател не е во ред. И има некои луѓе, повеќе си ги слушаат другарите, и јас знам другарки кои што многу ми се жалиле, ама, но и мојон вика,
ме заборава, така. Повеќе е со другарите отколку со мене. Добро, и излезам со другарите, да. Кида. Фаза. И па да, меѓутоа знаеш тоа колку, значи влијанието од другарите, од пријателите е изразено во таквите врски. Така да пријателите можат многу нешто, скоро исто како и родителите кога се дел од брачните врски. Тоа е еден триаголник кој што ако не знаеш да си го изменаджираш како што треба или ако не се определиш, затоа се добри прашањата и како што гледам, сите сме си определени кон нештото. И мене ми е партнерката најбитна. Не ми е битно што ќе кажат родителите, не ми е битно што ќе кажат пријателите. Меѓутоа тоа ние сега го констатираме овдека, ние така се изјаснивме, што не значи дека е кај секого така. Ние ќе бидеме на публиката, не. И затоа зборувам дека јас познавам луѓе кај кои што тоа влијае, и пријателки и пријатели кои што имаат сериозни влијанија од пријателството. Така, токму заради тоа ја правиме и оваа тема и оваа емисија, за да ги слушнеме вашите мислења, а понатаму гледачите да си креираат некое мислење, па може би и да сменат или да откачат некој пријател или некој партнер. Одиме на кратка пауза. Само нека прозвучи нешто конкретно. Само нека прозвучи нешто конкретно. И еве се вративме, значи некаде сме при крај, да знаете дека имаме подароци затоа што бевте супер гости. Значи имам тука нешто сега актуелно е грлцето ако ве боли. Еве, имате вакви пастили и за добар глас или Наташа. И тука имам нешто веганско, значи ова од мојата палета. Ова ви е еден крем од црн граф. Да знаете, не сте пробале, така да ќе пробате, да видите што ја да ми ја... Се јаде сладко е, да? Од нашите драги пријатели Flix Credit, исто така, имате еве тука нешто и да си пивнете, ги имате сите подаросите и... Секако, ви подаруваме и по еден ваучер од нашите пријатели од Халк банка, значи ваучер имате на 1000 денари, доколку имате банка, ќе ви ги, доколку имате сметка во оваа банка, ќе ви ги префрлат, а доколку не ќе ви отворат сметка, значи ќе му дадам на Ледин, меѓутоа сите ќе добиете. Што се е префрли фирмата да, и се останато у Халк. Така добро. Ли? Е, па добро, и ќе ги префрлиме уште ова, да знаеш, да. Добро. Ајде на крајот само да ве прашам дали вие со иста предпазливост, прво тебе ќе те прашам Наташа, дали со иста предпазливост бираше партнер и пријател? Прашањето е исто за сите и на крајот ќе го дадам и заклучокот. Види, Снежа, реално ја не знам ни што мислев која бира партнер на мој 19 години. Од тогаш сум во брак, добри 21. Али, среќа, тоа стално кажувам, маш ми уште се ме погоди. Трпи, се уште е со мене, се погоди, баш. И на муабетот, дали ти кажа пред малку дека ме повлече за една другарка, скоро ми кажа, ме вика, чеке малце, прво ти е љубовник, да, после ти станува партнер, после ти станува најдобар другар, после ти е другарка, добро, не дай Боже да ти стане сестра. Не дай Боже, тоа ти е последната фаза у која шо нема да се справиш. И после две тетки така, да бидете. Се уште сме на брачен другар. Така, добро. А кога бираш да, пријатели, веројатно со предпазливост. Пријателите ми се незамеливи, не ги споредувам со супругот. Супругот е приказна само за себе, пак ќе кажам, тоа за мене се два различни карактери. Јас пријателите толку многу си ги сакам по природа и сум реално малку и наивна у однос на луѓето околу мене и затоа и многу пати знам да се разочарам. Многу ги сакам луѓето, имам многу пријатели низ државава и со настапите и секаде и на страна, меѓутоа ете таква сум по природа и стварно ги сакам многу луѓето. Така, добро. Кажи ти со каква предпазливост, со иста предпазливост бираш и партнер и пријатели или ја... по предпазлив си кај пријателката, кај партнерката? Мојот шаблон, моето воспитување, партнерката е секогаш тука, пријателите се секогаш тука. Добро. Како се вика? Која и да е партнерката и кој и да е пријател? Се молам, Дарко, кажи како се вика девојката. Хрисанта по Хрис. Така. Одлично да знаеме за кого зборуваме цела емисија. Ке го земе ли твоето презиме? Ја треба да станам да го кажам на изино име Хрисанта. Ја мислам утре ќе му предложи брак. Ја мислам дека утре ќе му предложи. Ја мислам утре прстен. Дај Лели еден од прстен. Хрисанта ќе му предложи брак. Добро. Ајде на
крајот заклучокот да го дадеме, дали може партнерот да ни биде и најдобриот пријател, односно дали треба или сепак покрај партнерот треба да се имаме и најдобар пријател. Ајде Дунавка, па вака ќе го завршиме кругот на крајот. Па да, ја верувам во тој идеал. Дека партнерот е најдобриот пријател. Да, апсолутно. Ја во тоа верувам. Колку и да е наивно. Добро. Не знам. И ја мислам дека без разлика колку ќе трае. Ја имам таа девиза, без разлика. Има луѓе со кои што можеш да бидеш еден месец, да ти го превртат светот за 360 степени. И да живееш сосема нов живот. И како личност, и како се. Има луѓе со кои можеш да помнеш 15 години, и тоа така, да си живее во една монотонија, и ништо да не се случува, и кај ќе ги остаиш пред 15 години, таму, да таму и ќе ги најдеш, да. Така да, апсолутно не мислам дека... во денешно време, времето има сосема некоја друга димензија и исто и луѓето. Има луѓе кои што се пред времето и апсолутно знаат да те направат да се чувствуваш и како жена, и како девојка, и како дама, и како љубов, и како се. И сега само да заклучиме, ти имаш таков човек покрај себе сега? Имам, да. Ете, тоа ми беше битно, добро. Да, не. Да, добро. Виж што каков жар зборува. Тоа ми е битното, да. Наташа, дали партнерот треба да не биде и најдобриот пријател или на страна треба да си имаме најдобар пријател? Да, секако дека треба да имаме на страна и најдобар пријател, меѓутоа, пак ќе кажам, за мене тие двајца карактери се спротивни. Сопругот на местото на сопруг, со сите негови обврски и задачи, и љубов, и обврски, најдобриот другар. Вака, исто, кај? Секако дека па, мора, да. Видим, дека мора да. Некаде со да. Некого така, да го оговараш. Не значи тоа дека ова е ниско, значи тука се. Ама нели, Наташа, мора со некого да го оговараш? И не само да го оговараш, бе. Па и да го фалиш, па нели? Па види, треба да има. Кукаш малце. Па треба да има со кого да покукаш малку. Да има на кој да му кажеш, да. Да, имам јас таков еден. И да послушаш некојаш и совет. Ете, така. Јас се зезам, увикам као втор маш си ми, колегала. Со кој што работиме веќе 20 години сме. А они се дружат со Кире? Као брат и сестра, па секако фамилиарно сме се споиле, да, со деца, со све. Али му викам втор маш си ми, чекај само малце, ја тебе да ти кажам, че ти ше. Да го видиш првиот маш. Имам проблем. Е, так. Добро. Не, да си споделиме, убаво е да ајде, кога Дарко, има со кого. Ти? Да, значи... Мислам дека одговорот се наметнува сам по себе. Партнер, партнерка. Нормално и у добро, и у лошо. Подобро е... Како беше, дали партнерката е и најдобар пријател? Треба да биде и најдобар пријател или сепак да. Треба да си имаш и најдобар пријател? Категорично да. Ја, моите тајни измеѓу мене и партнерката никош не ги кажувам со никој. Друг така да тајните што ги има меѓу пријателите ги споделувам со девојката така. Чекај како кажа? Чекај малку. Тајните што ги имате што пријателите ги кажуваш на девојката? Не, мислам, не тајните, не се некои тајни, нешто што треба да разговарам. На крајот се отвори. Поозбилно, а што е поозбилно секогаш споделувам со девојката. Добро, ќе знаат сега пријателите ништо да не ти кажуваат. Ленин, ајде да ја заклучиме. Па не знам, може јас малку поразлично, мислам. Значи, мислам дека покрај партнерката која што си ја сакаш и еве на пример кај што сум бил внимателен пошто се спомна нели при изборот, можеби како последица дека предходно еден неуспех, да, па сум внимавал кој ќе ми биде втор љубовен партнер, доживотен во животот и така. Меѓутоа сметам дека треба да се има и најдобар пријател. Сопругата е нешто друго, значи нешто што се одвива во семејството, меѓутоа како човек можеби треба да имаш некој најдобар пријател со кој што можеби ќе споделиш некои работи кои што сопругата и не сакаш да ги знае, не за да може би и сокриеш од незе, него може би да заштитиш. А си имате и машки работи, нели? Додека на пријателот можеш да му ги кажеш тие работи, за да има на кој, ако ништо друго, да се искажеш, а и во некој случај може би да ти помогне. Така да јас сметам дека треба да си има некој најдобар пријател. Кај мене, оние
што ми се вистински пријатели или другари, што ми се од подолго време и не мора да значи дека си постојано со сопругата си сакал некој нон-стоп. Може да не се видиме, не знам, и со месеци, меѓутоа никој пат тоа пријателство или тој момент на искрено што го имаш со пријателот не е изостанал, него секој пат може да разговараме на сите теми, дури и за нешто што, например, ми се случува и во бракот и да побарам нели совет, дали може би некаде ќе сгрешам и знам дека од тие еден двајца што ми се дека ќе добијам и вистински совет, а и ти реков, ќе си се искажам. Ете, де така, полесно, да си бидејќи си имам си нешто што например не сакам да го кажам и да ја загрижи. Ќе си се напиете, ќе си се изплачете, ќе си испцуете и све што треба, така ли? Така е, така е. Па да, добро, еве јас на пример со пријателите, со ние вистински пријатели што мислили, ќе си се извозите. Со луѓе во што ми значат и се расправам и знам и да се ја мислам дека не би можеле да мислам пре да изгубам време како да кажам да се расправам да викам или да ми се развикат и мене и тоа значи дека сме блиски. Јас со тие луѓе што не ми се блиски воопшто не ни влегувам во никаков конфликт ниту разговарам ниту се расправам. Ако ме видиш со некој да се карам, знај дека значи, тој ми е пријател. Добро, одлично. Јас мислам дека можеме да заклучиме. Ви благодарам многу на гостувањето. Следното гостување ќе биде во 2024, тогаш го очекуваме Дарко да биде веќе со прстен на рака, така ли? Јас стварно би сакал да ја запознам сопругата. Сакаме сопругата. Да видам пат ќе делиме место. Ќе делиме. Кажи, само унапред ќе ми ја кажеш темата. Ќе ти ја темата ли? Процена ми ја дали да. Следната тема е однесување со дедото и бабата, односно свекорот и свекрва. Совршено. Добра ли е? Добра тема сум ти одбрала Дунавка, тебе да те викам на таа тема однесување со свекор свекрва. До година? Не. Не. Смени тема. Смени тема. Добро, ви благодарам. Ви благодарам и вас што не гледавте. Не заборавајте да не следите на YouTube, на Facebook, на TikTok, на Instagram. Значи сме на сите социјални мрежи. Тука некаде ќе ми се заблагодарам и на Newborn клиника и секако на Факултетот за туризам Скопје. Значи се гледаме следната недела. Поздрав, драги пријатели!